Обштинското основно училиште Блаже Коневски денеска го организираше традиционалниот саем на храна. Голем број гости и родители на ученици го посетија саемот и набавија дел од специјалитетите, кои на своите штандови ги понудија, како основците од Блаже Коневски, така и нивните врсници од останатите обштински училишта, но и неколку пекари од градот. Директорот на училиштето вели дека од година во година саемот е се поуспешен. Од година во година прераснува веќе во се поголема и поголема манифестација. Училиштата со кои соработуваме повторно се гуваат, родителите исто така и морам да ги истакнем и пекарите кои што исто така учествуваат во манифестација. Сите заедно донираат труд, работа, производи кои што, со кои што производи нели ќе помогнеме на некој од лицата кои што им е потребна помош. Парите од продажбата на производите и оваа година ќе бидат донирани во хуманитарни цели. Овој пат, од Блаже Коневски решија средствата да бидат доделени на Сдруженијето на лица со оштетен вид, со цел да им се улеснат условите на оваа група граѓани. Традиционално трета година поред организираме хуманитарна продажна акција на производи од на храна, кое што потоа оди во хуманитарни цели. Значи, собраните средства ги донираме во хуманитарни цели. Оваа година ги донираме во Сдруженијето за лица со оштетен вид. Денешниот хуманитарен саем во Блаже Коневски беше збогатен со културно-уметничка програма.